Хуманиот гест на нашиот сограѓанин Столја Лазаров го разубави овој дождлив ноемвриски ден на децата од посебното основно училиште Климент Охридски од Новосело. Лазаров донираше овошје и облека за децата кои со радост го прифатија овој хуман гест. Директорот на училиштето Мирче Иванов истакна дека се среќни и благодарни за овој хуман гест и му посака и понатаму да продолжи да донира и во други вакви училишта. Денеска, да кажеме, на гости ни дојде и ни посети господинот Столја Лазаров, од чисто од карактер од хуманитарна акција, која што денеска на дечињата од посебното основно училиште им подари на овошје и долен вешт за учениците. Ние изразуваме голема благодарност за Столја Лазаров, кој што на еден начин ги израдува. Според Лазаров, да се помогне онаму каде што треба е убаво, а ваквите хумани гестови од негова страна нема да престанат. Прекрасно е чувството да се помине еден ден со овие дечиња, на која на вистина им е потребна помош и на вистина треба соодветно да бидат третирани во општеството. Нивната социјална инклузија е многу битна, да бидат добро интегрирани, па затоа Столја Лазаров ќе биде многу почесто присутен во тие хуманитарни акции. И се надам дека денот им го разубавивме на дечињата. Ви благодарам. Децата беа среќни за донацијата, но особено ги израдова посетата на Трајче Георгиев, учесникот во Пинкови ѕвездички. Тие се фотографираа со него и тој истакна дека му е особено драго што имаше можност денеска да се дружи со нив. Драго ми е што сум дел од оваа соработка, што бев дел со овие дечиња, кога ми видоа на секако се израдува. И секако се надам на понатамошна соработка. Несебичните хумани гестови се секогаш добредојдени во вакви училишта, но радоста е особено голема кога и обичните граѓани во заедничка иницијатива со познатите личности се вклучуваат во ваквите акции за помош на децата со посебни потреби.